Kako desert za vaše to utrešno meni, vi predlagame da podgotvite ljubljanska krem torta. Počuvame so podgotovke na pandišpanit. V tenđere na ogan gi stavame margarinot, šejkerot i čokoladat da se rastopat. Mešame so lažic. Otkako so stojkite će se rastopat, go trgame tenđere to od ogan. Vo sadot so melenite biskviti go dodavame rumot. Мешаме со лажица. Јајцата ги кршиме и ги делиме белките од жолчките. Белките ги ставаме во длабок сад, жолчките во садна страна. Ги матиме белките со миксер. Во изматените белки ги додаваме бисквитите со румот и изладената содржина од тенџерето. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Тестото за пандишпаните го нанесуваме во два тркалезни калапа за печење, обложени со хартија. Потоа ги ставаме калапите во редна. Печеме 20 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган ги ставаме млекото, брашното, шеќерот, и осумте жолчки. Мешаме со жица за матење. Откако кремот ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме кремот да се излади. Калапите со испечените пандишпани ги вадиме од редна. Ги вадиме пандишпаните од калапите и ги острануваме хартиите. Начинија за торта го ставаме првиот пандишпан. Го премачкуваме со кремот. Врз кремот го ставаме вториот пандишпан. Во сад за матење ги ставаме прашокот за шлак крем и млекото. Матиме со миксер додека шлак кремот ја добие потребната цврстина. Потоа со шлак крем ја премачкуваме целата торта. Преостанатиот шлак крем го ставаме во готварски шприц. Со шприцот со крем ги украсуваме горната површина и страничниот дел на тортата. Со лажица љубљанската крем торта ја декорираме со чоколадни трошки. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 80 минути. Добар апетит!